Грдото пајче. Еден убав летен ден, семејство патки си пливаа по реката, а друга пак мајка патка нестрпливо чекаше да излезат малите пајчиња. „Се прашувам кога ќе излезат моите мали пајчиња? Не знаев дека толку многу време им треба за да излезат. Со денови чекам.“ Но јајцата почнаа да пукаат и малите патки излегоа. „Ква, ква, ква! Ох, моите патчиња се толку многу убави. Наредете се и да ви избројам. Еден, два, три, четири. Еј, чекај! Каде е четвртото?“ Мајката патка погледна наоколу и виде дека едно јајце не се извело. „Ох, тука си. Можеби треба уште малку да те стоплам, па да излезеш.“ Јајцето почна да пука и излезе големо и грдо пајче. Ова мало патче не личи на неговите браќа и сестри. Следниот ден мајката ги однесе на реката. „Толку сум горда што моите патчиња пливаат толку многу добро. Браво за моите деца! Ајде, дечиња, доволно е за денес. Мораме да се вратиме на фармата пред да се стемни.“ Се вратија на фармата, каде што имаше уште многу други патки. Една патка ја праша: „Зошто едно од пајчињата ти изгледа така чудно? Сите пајчиња ти се слатки, но ова е толку многу грдо.“ „Тоа е грдо и не го сакаме овде со нас. Не е убаво така да се зборува, тоа е сѐ уште мало, ќе порасне и ќе биде поубаво. Сигурна сум во тоа.“ Но сите патки се шегуваа со грдото пајче и правеа шеги на негова сметка. „Се надевам дека ќе престанете со оваа глупост. Не можам да гледам моето дете да е тажно, се надевам дека ова брзо ќе заврши.“ Но како што поминуваа деновите, беше сѐ полошо и полошо за грдото пајче. Каде и да одеше, секој се шегуваше со него. „Дали си видел вакво грдо пајче? Оф, да, навистина, многу е грдо. Ха-ха-ха. Навистина, тоа секој ден станува сѐ погрдо и погрдо.“ Грдото пајче само сакаше да се скрие некаде и да плаче. Дури и неговите браќа и сестри беа груби кон него. Мајката беше многу тажна гледајќи како сите се подбиваат со него. „Никој не сака да зборува и да се игра со мене, затоа што сум грдо. Ќе си одам одовде.“ Така грдото пајче одлета од фармата и замина за секогаш. Летајќи забележа едно место и реши таму да се одмори. „Уморен сум. Ќе ја поминам ноќта овде.“ Следното утро кога се разбуди, виде цело стадо патки. Ги имаше многу. „Кој си ти и што бараш овде?“ „Може ли да останам некое време овде? Немам каде да одам.“ „Грдо си, но можеш да останеш. Но многу не се расшетувај натака навака.“ Грдото пајче реши да остане. Беше осамено, но барем никој не го навредуваше. Следното утро се слушнаа чудни звуци. Беше мало исплашено. Кога погледна наоколу, сите останати патки почнаа да бегаат. Па така реши и тоа да избега. Почна да лета. Леташе толку многу брзо и помина доста време во летање. Наеднаш почна да грми. Тоа многу се исплаши. „Ох, целиот сум студен и влажен. Таму има некоја куќа. Можеби можам да одам таму да се засолнам?“ Куќата ѝ припаѓаше на една стара баба која си живееше со мачорот и петелот. „Што се случува овде? Зошто толку многу врева? Што е ова тука? Хм, личи на патка, иако е многу грда. Во ред, знам што да правам со неа. Ќе ја земам да ја чувам. А таа ќе ми донесе многу јајца.“ Бабата му посака добре дојде на грдото пајче. „Можеш да останеш во мојот двор, ако сакаш.“ Грдото пајче остана, имаше каде да се засолни. Но за мачорот и петелот не беше баш добре дојдено. „Еј ти, не се плашиш кога ќе си го видиш грдото лице во огледало? Види ме мене, толку сум мекан и свилен. А мустаките долги и убави. Совршен сум. Ти си губетник, дури не можеш ни едно јајце да снесеш. Навистина си грд и чуден.“ Грдото пајче повторно беше осамено, седеше на прозорецот и гледаше во малото езерце. Уф, колку сакам да пливам во студената вода. Порано дома со мајка ми пливавме. Се шегуваш? Те молам, седи тука и немој да наљутиш. Сакало да плива, место да се заблагодари дека има каде да живее. Не секој има вака среќа како тебе, грдо пајче. Пајчето беше многу, многу тажно и не знаеше што да прави. Знам дека е овде безбедно за мене, но се чувствувам како затвореник, како казнет што нема да ми дозволат да пливам. Сакам да пливам и да летам, да бидам слободен. Морам некако да избегам од овде. Па така патката ноќта одлета во потрага по ново живеалиште. Набрзо најде на езеро, каде што можеше да нурне и да плива. Ах, е, ова е прекрасно. Се чувствувам толку убаво тука. Се надевам дека тука птиците се пријателски настроени, за да не мора и одовде да си заминам. Но, за жал, и овде не сакаа да се дружат со грдото пајче. Зошто сите ме избегнуваат? Затоа што сум грдо, не значи дека секој треба да ме избегнува. Никој не сака да игра со мене, ниту пак да зборува. Полека летото си заминуваше, а доаѓаше есента. Полека лисјата се менуваа од црвена во портокалова, а потоа во златна боја. И есента си замина, дојде зимата. Шумата беше целата покриена со снег. Беше многу студено, но сепак пајчето реши да оди до езерцето и таму виде прекрасна глетка. Кои се овие прекрасни птици? Мислам дека не сум ги видел претходно. Колку убаво ги шират своите крилја. Навистина се прекрасни. Зимата беше студена, но пајчето сепак пливаше во езерцето, а ноќта ја поминуваше засонувајќи се во грмушките. Конечно, повторно беше пролет. Сонцето повторно силно се појави. Сѐ околу мене стана толку многу убаво. Крилјата исто ми се посилни и можам да одам во езерцето да пливам. Наеднаш се појавија убавите птици што претходно ги виде. Наеднаш се стрча за да ги гледа и да им се восхитува. Тие птици се толку многу убави. Подобро да не одам кај нив и тие ќе ми се исмејуваат. Толку сум тажен поради тоа што сите ме избегнуваа и никој не сакаше да си игра со мене. Најпрво, патките на фармата. Потоа, моите браќа и сестри. Па мачорот и петелот. Посакувам никогаш да не сум се родил. Пајчето многу се растажи и почна да плаче. Потоа отиде на крајот на езерцето, каде што никој не можеше да го види. Толку многу беше тажно што ја свитка главата надоле, па си го виде својот израз на лицето во водата. Не можеше да поверува, тоа не беше така грдо, сиво и темно. Наместо тоа, тој се претвори во грациозен и убав лебед. Грдото пајче израснало во убав лебед. Останатите лебеди дојдоа да му посакаат добре дојде. Конечно беше прифатен и сакан таму каде што припаѓаше, на семејството убави лебеди. Две дечиња дојдоа да ги видат лебедите како летаат. Видете, има нов лебед. Пристигнал уште еден лебед. Новиот лебед е најубав. Тој е толку млад и убав, прекрасен е. На толку многу пофалби не знаеше како да реагира, беше дури засрамен. После толку многу навреди од сите, не можеше да поверува дека некој ќе го нарече убав. Но тој навистина е прекрасен лебед.